Проектот Клиничка болница во Штип и натаму заглавен. На терен не се работи ништо, а нема нити информации кога и како ќе продолжи изведбата. Градежните активности се стопирани, откако компанијата Бетон од Штип, која е и подизведувач на проектот, се соочува со финансиски проблеми, но и е дел од истрагата Империја на СЈО. Носител на проектот е грчка компанија, а власта допрва ќе прави план како да се надмине проблемот. Токму тоа беше причина зашто каснат, овој, зашто касни изведувањето на работите и не се придржува изведувачот до тој план кој што е претходно прифатен од страна на Министерството за здравство. Ние сме во секојдневен контакт со луѓето со кои што имаме потпишано договор од страна на Министерството за здравство, а тоа е фирмата Интракат. Според планот, првата фаза од изградбата веќе требаше да биде готова. Власта сега најавува нов динамичен план, според кој болницата би требало да биде готова до средината на 2020 година. Според последните информации дека нашле соодветно решение и токму затоа сега сакаме да се увериме на терен како стојат работите, кои работници се тука, за да некаде во текот на следната недела сите прашања во однос на новиот динамички план ние ги финализираме. Темелите на овој капитален проект, кој според проценките треба да чини 30 милиони евра, беа удрени во март 2016 година.